Тромадоли, лексилиуми, диазепами, хероин и други наркотични средства се секојдневие на битолски Баир, каде преовладува ромска популација. Според исказите од локалното население, и зависниците се бројни каде границата се спуштила и под 10 години, но и во секоја втора куќа тврдат се продавале таблети. Повод за нивното јавно обелоденување на состојбата била смртта на две лица од по 20 години во рокот 3 дена. Тука се две дечина починати од дрога. Едно чупе, исто младо. Еве го тука и неговото нецениот татко, па носат од Прилепот сек дека носат овдека власта нема никаква евиденција. Тој не пиеше дрога. Пиеше апчиња, како се вика ти апчињата, не знам како се вика ти апчињата. За смирување. Добро, и кажиш. Трамадоли, од Матадоно го избрише самиот лекар од кај Матадоно си работа со луѓето. Лекарот се работа со лекарите работа. Едно 5-6 години користише хероин, ја носев на метадон на лечење. Со мајка му одише редовно, му земаше метадон, се лечише од некој време. Ама бадијала, по некој време пак овде продаваја хероин. Доста луѓе имаше продаваја хероини. Таа ќе дојше до пари, не одише на болница, си земи метадон, одише кај дилерите што му продаваа хероини. 20 години имаше чупето, пред 2 месеци почина. Оние кои се корисници на наркотични средства, велат ако се спречи продажбата, поголеми биле шансите да се откажат од користењето. Зависник сум на Трамадол, ве молим овде неголи што продава, ќе мора да купам неголи ги има. Но ако ги нема овде Трамадолите во овие секоја една куќа, не ќе можам да ги нам и ќе си бидам добар, излечен и се и нема да ги глотам тие. 10-15 денари, лебо одустани ги зема, тие ни зема по 20 денари на една апче. Начинот како и со вето, овај, оправо се луѓето. Полиција ни е лично, ја убаме, полицијата никаква евиденција не води. Секаа втора куќа трета овде се продава значи трамадоли, а власта не предзема. Власта не предзема мерки значи никако. Овде може 70-80% се зависни деца. Секој второ дете е наркоман овде. Дали од таблети, од аптека ги зема дури дизеапами. По 5 денари едно дизеапам ќе му го продава. По 10 денари, ако има еден дилер трамадоли, му ги дава на децата 15 денари до 21 трамадол. А ако множина, ако продава, ако излеза појке продавачи, дилери, на тие трамадоли ги намалува цените, му ги дава по 10 денари, кој да има да тргни повеќе муштери. Полицијата велат ја контактирале неколку пати со цел да се спречи оваа појава, но не се преземало ништо. Се прашуваат и од каде продавачите се снабдуваат со таблетите кои се користат во медицината за лекување. Апелираат државата да им помогне и да се испреке реонски полицаец за да се спречи продажбата, а со тоа децата да се заштитат.